Име на предметот: бронзен шлем. Период датација: железно време, 7 до 6 век пред новата ера. Потекло: археолошки локалитет Прогон, село Букри, Битолско. Материјал и техника: бронза, лиење. Димензии: висина 27,5 сантиметри. Кратка приказна и опис. Бронзен шлем пронајден како случаен погребен наод на археолошкиот локалитет Прогон, село Букри. Се работи за бронзен шлем кој бил дел од одбрамбената воена опрема. Според типолошките карактеристики, овој примерок припаѓа на грчко-илирските шлемови, тип 2Б, со потекло од територијата на Грција. Појавувајќи се на овие простори во периодот на железно време, кога со промените на општествените односи и зајакнување на племенската аристократија, се појавува импорт на луксузни предмети од грчка територија и изработка на нивни имитации. Обликот на шлемот има издолжен и сплоснат облик, а калотата ја прати заобленоста на човековата глава. На предниот дел се наоѓа отвор за лице со квадратен облик, по чии рабови се поставени кружни бронзени клинци кои имале не само декоративна, но и функционална намена, зацврстувајќи ја кожената постава која се поставувала од внатрешната страна на шлемот. Штитниците за образите се издолжени и заоблени, од кои десниот штитник е оштетен, како и штитникот за врат кој се наоѓал на задниот дел на шлемот и кој е исто така во голема мера оштетен. По должината на највисокиот дел на калотата се протегаат две паралелни ребра, односно лежишта, на кои била прицврстена перјаницата.